Pozdrav mi svi dečki, Laki su vas, Anija Denska snima novo video na kanalu, znači dečki, denas kao da me da kupime novi kopački i patike, tako da se gledam, uživaj. I pošto im beše malo ladno, ber da doma se stavit, jak me idio, tako da se ja odim. I znači dečki, sve ovaj kupimo kopačkite, pa dobro smo tukaj do Matstar da zemljamo patike, Matstar, patike, da, patike kopačkite. И сега ќе вземаме патики, па така да се гледаме. И значи сега дечки си купихме копачките и патиките, можете да видите. И сега си одиме на кај дома, така да се гледаме дома. И значи дечки, конечно сме дома, така да не можем да правим анбоксинг ни на патики, ни на копачки, пошто сега сум на тренинг за 15 минути, немам време, треба да јадам. Така да, тоа беше все за ово видео. Доколку ви се допадна, оставете лайк, комент и субскрајб. А ние се гледаме во наредно видео. Поздрав до сите, чао!